Од 15. до 19. мај во галеријата при Средното уметничко училиште Лазар Личеновски ќе се одржи на многу необична и интересна изложба. Студентите ќе ни кажат подетално за тоа, тука ги имаме Марија и Мила. Кажете ни за каква изложба станува збор? Прво, сакам да се заблагодарам што не имате како сегмент. Иначе, ова е ликовна изложба од 7 учесници, 7 уметници. И заедничката точка што не поврзува сите нас е тоа што ние заедно имаме завршено средно образование во одсекот на сликарство, точно пред 5 години. И ова изложба ни е како повод 5 години од матура да прославиме. Ние сме сите визуелни уметници што се бавиме со различни струки, различни правци, така што има многу разновидни дела за гледање, од дигитална уметност до класично сликарство, до мозаик, до текстилни креации, до модни креации. Процесот на создавање на делата го комбинирав јас, пошто имам и дигитална и традиционална техника со линорез и искрено ми одзема време скоро месец и два можда за сето тоа да го направам, пошто во склоп имав и неколку проекти од делата што ги правев, па специјално правев друго дело за ова, баш оваа тематика на изложбата и како интерпретација на друго фактички традиционалното со дигиталното, да се спои, да се види разликата помеѓу тоа, како од друга страна. И мислам дека според мене сето тоа е интересно да се види од други очи, не само од уметнички очи.